никој не знае дека Гоце Николовски, нашиот пејач кој што ја испеа легендарната Бисер Балкански, беше мој роднина. Да, да, не се заебавам. Мајка ми е, фала Богу, уште жива, она може да остави коментар да каже, мислам, сега ја не знам што, мислам дека и беше втор братучед и се паѓаше. И на времето негде 85-та, 86-та година, значи ова е пред Бисер Балкански да се појави песната, Гоце беше пејач нормално, и живееше тогаш во Аеродром тамо кај Едвард Карделј школото негде, кај денеска Ѓорѓе Пулевски, тука негде живееше, сега не знам, не памтам точно која зграда беше. И тогаш често пати игравме мал фудбал, многу сакаше овој да игра мал фудбал. Иако по мој вкус беше малце поише себичен кога играше, така, превише држеше топка у нозе, ја не бев ништо подобар, ама не така као него. Е, јеби га, не е тоа поентата. Ова, Аспаруховци. Значи, Гоце во песната Бисер Балкански има еден ваков стих, вие сигурно ја знаете, затоа што често ја пеат македонците во Бугарија, што вие не ги признавате како народ. А стихот е вака. Само една има вистина, има една Македонија, делете ја, парчете ја, пак ќе биде наша најмила. Значи, нуклеарка ве кекнала да ве кекне. Вие Македонија никогаш нема да ја добиете. Никогаш. Сега на 24-ти, кога треба да гласаат европарламентарци за извештајот на овој, на Вајц, кој што направи голема паника у вашите редови, кај што треба да ја признаат посебноста на македонскиот јазик, сега слушаме дека постои голем притисок. Нормално, веројатно, вие тука сте лобирале, имате тамо 17 пратеника, колку имате, ние немаме никој, ние сме сами на страна оставени. Да биде ставен пак опис на јазикот како современ или модерен македонски јазик, нуклеарка ве кекнала да ве кекне што побрзо. Од друга страна, да ви кажеме нешто, не заболе нас пичката за тоа дали тие европарламентарци ќе постапат праведно, дали ќе ја признаат древноста, посебноста на еден народ во срцето на Балканот, дали ќе тргнат по вашиот посран памет и ќе направат нова глупост, нова дискриминација, нова неправда кон нас. Но, добро е што стануваме се посвесни. Ако го потпишат извештајот европарламентарците, тоа е плюс за нас во битката. Последново што ви го кажав, чекава, нешто ми се прекина. Пак да турат некој опис на нашиот македонски јазик, овие будали од горе, по паметот на аспаруховциве, што идат, дека народот е тука, македонскиот народ тука се прашува. Тоа е одлична изјава што ја даде Мицкоски. Значи, никој нема да тргне, како што се обидува тоа да го прикаже опозицијата кон Мицковски, дека Мицковски на своја рака нешто би направил или ова или она. Обични спинови, обични глупости. Затоа ја имате мојата поддршка и сум го кажал тоа милион пати и ќе имате поддршката на целиот народ. Оти некои прашања заслужуваат за некои прашања да биде прашан народот директно. А ставот на народот очигледно го знаат ВМРО ДПМНЕ и без да прашаат. Па затоа делуваат така како што делуваат. Нивно е да притискаат, да лобираат од позиција на моќ и сила, имаат од кого да учат, го гледаат тоа у светски рамки, од Америка и Израел, како тоа се прави кога си многу силен у моментот, без никого да прашуваш, да заобиколуваш меѓународни закони, повелби на Обединети нации, Женевски конвенции да кршиш и ред други работи, да си тераш по свое, очигледно мисла дека секогаш е возможно со сила да направиш се, дека сила Бога не моли и така натаму, но овој свет би бил многу досаден кога би бил така предвидлив. И многу досаден ќе беше овој свет ако секогаш најсилните победуваа, најсилните, на најсилниот му припаѓаше све, Најсилниот е најсреќен, најсилниот е најбогат, најсилниот е све нај, нај у позитивна смисла. Ова ќе беше доста предвидлив и многу досаден свет да беше секогаш така. Арно ама, древните прилепчани рекле: „Животот е колце, е баго.“ Така да ќе се сврти се. Поготово во овој контекст во кој што се наоѓа сега светот, во овој амбиент, се станува непредвидливо. Оној што бил горе, утре ќе биде доле. Верувајте ми на зборовите. Она што било растурено некогаш пак ќе се состави. Она што било болно ќе оздрави. Она што било некогаш многу одамна здраво ќе се распадне. Затоа е светот интересен. Затоа што не можеш крајот да му го фатиш. Не знаеш кога ќе те кекне лошата судбина, ако ги прекршиш законите на природата, законите на праведноста, на моралност, принципите, моралните принципи. Никогаш не знаеш кога космосот и на кој начин ќе избере својата одмазда да те кекне в чел. Тен, да те кекне. А зборот кекне го употребувам многу во последно време, луѓе не знаат на што се однесува. А уствари, некои наши диалекти се користи и многу ми е мене интересен кога го употребувам на ваков начин. А можете да го употребувате у поише намени, зборот кекне. Пример, го кекнав чело. Дај, кекни ми го ова, ако треба нешто да, она картица за вакво, за, нели, кога плаќаш, дај, кекни ми ја картицава на тоа апаратчето. Или да му рече некому, да ти го кекна онамо или вамо. Или, абе, ја кекна она. А уствари, како ја дојдов до зборот кекне? Кекне. Пред не знам колку беше, пред не знам колку има, 20 години. Не е смешна, мислам, приказнава, ама да ви доловам што беше, од кај ми е зборов. И гледам некои вести, појма немам тогаш, А1 ли беше, врска немам. А1, значи, одамна. И некое убиство у Велешко негде, у некое село, убиство, некое тројца, двајца со копачи мавале по черешна, да ја од корен да ја искорнат. Овој со копач, едниот мавал, другиве го гледале. И овој мавал, мавал и черешнава никако да падне. И другиот му рекол: „Дај бе ти копачот вамо, не знаеш да копаш.“ Нешто како му рекол, не знам ни дали Велешко беше, може некое друго село беше у Централна Македонија. Не ми текна, е стварно. Еве, вие по диалективе што ги знаете, ќе ми кажете кај се употреба и што се употреба. Е, дај копачот, ти не знаеш како да ја откорнеш, овој не, ти, ја знам, ти не знаеш. И овој се затепале за копачов. И овој едниот со копач земал и му го земал копач, го земал, го кренал, го акнал и го убил. Е, сега, ја гледам вести и еден раскажува од очевидциве, овој третиот. И целиот потресен онака, го има на сним. И целиот потресен. И овие новинариве: „Добро, што се случува?“ Абе, така се закараа, вика, за копачот кој да ја откорне черешнава. И овој, вика, го крена копачот и го кекна в чело со него. Овој, со него. Извинете што се смеам. Ама тогаш, и од тогаш ми остана тоа. Абе, го крена, вика, копачот и го кекна в чело. В чело, мислам, рече директно, не в глав, в чело. Го кекна. И од тогаш ми остана тоа кекнал, нуклеарка ве кекнала, да ве кекне што побрзо. И така да, овој, не знам кај застана, кај светов, нели? И видовме пред два дена, бевме сведоци како две нуклеарни сили нападнаа држава која што воопшто не е нуклеарна сила, со обвинување дека е на чекор да стане нуклеарна сила, овој, и да направи нуклеарна бомба. Замислете, две нуклеарни држави нападнаа трета, суверена, територијално интегрирана држава. Со оправдување, образложение дека е многу блиску до тоа да направи нуклеарна бомба. Ја нападнаа две сили кои што едните имаат преку 200, 300, 400 нуклеарки, а другите имаат измеѓу 90 и 150 нуклеарки. При тоа, напаѓајќи суверена држава, ги прекршија сите повелби, резолуции на Обединетите нации. Тоа по дефиниција значи воен злостор. Ги заобиколија или останаа глуви на сите апели за смирување на тензиите, на затегнатостите со Иран. Освен тоа, велат, пазете какви се тие цинични, од секогаш ми иделе на нервни тие цинични изговори. Демек го удривме Иран, затоа што со цел да го вратиме на преговарачка маса, во врска со збогатувањето на ураниумот. А фактот е дека Иран никогаш не ја ни напушти таа преговарачка маса со американците. Американците беа тие што стана. Во исто време, шупацине од Европска Унија, нуклеарка ве кекнала да ве кекне. Ја повторуваат реториката на Америка, викаат, да, дај Боже, вика, сега да спласне, вика, тоа затегнатоста, нека се стишаат оружјата малце, да го вратиме Иран на преговарачка маса. А министерот за надворешни на Иран, а кажи како се вика, тој не е битно, пред два дена беше на преговори со Европска Унија. Ден пред да почне, или два дена пред да почне нападот на САД врз Иран. Каде со вакво лицемерие? Каде со вакви двојни аршини? Со замижување? Мислите далеку ќе стигнеме? Уствари, ова мое видео беше поише да се поздравиме, пошто може и да не се видиме. Оти сега сите го чекаат одговорот на Иран на нападите на САД, оној што викаат retaliation или одмазда. Ги кекне ли Иран американците јако, како што се претпоставува? Не можеме да знаеме. Сега ова што се деси вчера ноќеска беше: ти мене ме тепаше, јас сега на твојот помал брат ќе му ебам мајката. И му еба мајката ноќеска на Израел. Тие, мислам, овие Иран што немаат ракети, што ќе се предадеа за два-три дена кај да, или ќе седнат, или ќе потпишат капитулација кај да. Е, тие истите Иран. И сега сите го чекаат одговорот на Иран, одмазничкиот одговор врз американците. Каде, кога, со каков интензитет, што, кој све ќе учествува. Но, поентата на муабетот ми, се случи ли тоа? Прашање на многу кратко време е кога ќе почнаа да ги стискаат црвените копчиња на лансерните рампи на балистичките ракети наполнети овој пат со нуклеарни боеви глави. Мислам, зошто? Затоа што ова сега што се случи со нападот на Америка, беше од друга страна направено и како огромна услуга на Израел, затоа што Нетањаху уште од 7 октомври 2023 се обидува Америка да ја вовлече во војната на Блискиот исток. На крај го успеа, не знам како, веројатно со многу лобирање, оти Трамп не би реагирал ако не е добро излобиран, и неговите, мислам, тамо кои се, не е битно, башка во меѓувреме го прескокна и гласањето на Конгресот, значи без негова одлука реши да преземе воен напад кон суверена самостојна држава. Истиот тој Трамп кој што пред неколку месеци се колнеше дека Америка му е пред се и дека повеќе нема да го интересираат војните што ги водела до вчера Америка и војните на другите што ги водат, дека повеќе нема да се меша. Толку од неговата, овој, од неговите ветувања за време на кампањата, но поентата ми беше дека еден таков напад на Иран, ако сериозно ги кекне американциве, некој од воените бази нивни или шој да е, и според степенот како почна да го кекнува Израел, и според тоа дека веќе постојат држави кои му понудеа на Иран, замислете, му понудеа нуклеарни бомби. Тоа го потврди некогашниот руски претседател Медведев, а сметајте дека денес овој иранскиот министер за надворешни е сега веќе во Русија на состанок со Путин. А западната штампа цело време збори дека Путин овој пат нема да реагира, си има доволно проблеми со Украина, па и Трамп му порача: „Глеј си ја Украина.“ Па демек Путин сега ќе го остави на цедило Иран. Западни пропагандистички паламудења. Верувајте, у тоа можете да бидете сигурни, не да верувате, дека Путин ќе излезе директно во пресрет на Иран, дека ова, после онаа изјава вчера на Трамп, насочена кон Путин, рачунајте дека ќе се затегнат пак односите меѓу Русија и Америка. Рачунајте дека пожесток одговор на американците, доколку пак бидат одмазнички нападнати од страна на Иран, легитимно, легитимно, дека нивниот одговор ќе биде пожесток, имајте у предвид дека имате на власт во Израел еден, ја би рекол, човек кој што е спремен да направи сѐ за да си ја спаси својата власт и својата кожа. И гледајќи ја, слушајќи ја неговата реторика и реториката на тие околу него кои што го држат на власт, екстремните ционисти, дека верујете, многу, многу нема да му мисли да стисне на копчето и да го кекне Иран со нуклеарка. Да, не прават ништо без знаење на Америка, Израел, но знае да им се случи понекад да им се испушти некоја работа, па после пак им се смири. Тоа е таа децениска игра, театар за останатиот свет и театар за сите оние кои што